Доделени пакети со гардероба и хранителни продукти за сите ученици од Државното средно училиште Искра во Штип од страна на општинската организација Движење Знам Штип. Претседателот Ѓорѓи Хубрев за М телевизија вели дека донацијата е исклучително важна за учениците, а целта на нивната организација е да се помогне онолку колку што се може. Нашата донација се состои од гардероба за деца, за машки и за женски и хранителни продукти. Донацијата е исклучиво за школото, за средното училиште Искра, а нивно е да ја поделат како што мислат тие. Ова се прашање, едноставно сакаме политичката партија Знам да помогне на секаде кај што може. Секоја донација за училиштето значи многу, вели директорот на Државното средно училиште Искра Перо Арсов, а истата посебно ги израдува децата на самото училиште. Најпрво ја користам можноста да упатам голема благодарност до донаторот, политичката партија Знам, за понудените артикли од донацијата. А сепак, секоја донација на нас како Државно средно училиште многу ни значи. Нашите стручни соработници било која донација ја поделат на учениците, сукцесивно, зависно од нивните потреби. И добиваме секакви донации. Еве, вчера имаше донација на хигиенски производи, на артикли за хигиена, разобувување, парфеми, кои што се поделени и на женските и на машките ученици. Како што споменав пред малку, нашите стручна служба, тоест стручните соработници, ја делат таа донација на учениците спрема потребите. Она што додатно го истакна директорот е тоа дека секоја донација во училиштето е добредојдена, повикувајќи ги на масовно сите донатори кои што сакаат да помогнат на овие ученици.